Но пред да стигнеме до вето било што да не блокира Бугарија, ние мора да го менуваме уставот. Како да ги убедиме? Бројките така велат во собранието. Значи без ВМРО нема, сите останати да гледат, без ВМРО нема. Нема две третини. Како да ги убедиме? Ние сме... Не, Европа како... да ги убеди, Първо, како, ние, како власта държава, да ги убеди. Прво, ние сме интегрален дел на НАТО и на Европска унија и со Соединените Американски држави веќе сме стратешки партнери. Ако една политичка партија излегува од тие шеми, значи, не го почитува тоа што е стратешки партнер на земјата, не го почитува тоа што е Европска унија, не го почитува тоа што е НАТО. Таа политичка партија, моја порака е треба да застане, добро да размислат каде понатаму. Затоа што, ако тие бидат кочничари на една ваква ситуација, а сега се работи за Копернашки права во однос на малцинства и заедници, тогаш таа партија ќе биде изолирана. Второ, ова соработка со левица на ВМРО ДПМН, да бидеме по-конкретни. Левица полека, ако продолжи вака да соработува со ВМРО ДПМН, ќе ја преполови ВМРО ДПМН. Затоа што таму има доста структури и членство кои се прилагодуваат и кон левица, и во однос на Европска унија, и во однос на НАТО, и во однос кон албанците, на крај на крајшата. Да. И сето тоа што значи, ако граѓаните, јас моја порака до граѓаните кои го знаат мојот бекграунд, ме знаат многу години во политиката, мој совет е да не дават толку голем легитимитет на субјект политички кој денеска може да ја преполови ВМРО-ДПМН, утре може да ја преполови државата, затоа што нивниот концепт, нивното однесување, еве и вчера и завчера, тие нивни провокации не може да ги толерира и другата страна, затоа што тие ќе бидат голема штета за државата. Посебно во време кога одиме со конкретни чекори кон членство во Европска како унија. До, нека размислува до сега Мицковски, што може да му се случи и во него и во партијата, и да размислува дали може он да практикува утре власт, ако му се преполови, да. Партијата со еден концепт кој треба да биде стран за една десничарска партија која е членка на ова ИПП, значи на како до две